Понеделнички тикет на денот или понеделнички предлог типови. Дечки, искрено, денеска понудата е катастрофа и ова е еден од оние денови кои што треба да се избегне. Ама ајде да пробаме да се исправиме, односно да се поправиме во однос на викендов, кога поминавме и добро и лошо, уствари повеќе лошо. Да видиме кои се денешните предлог натпревари. Ама пред да видиме, притиснете subscribe на YouTube каналот кладење.мк и посетете јас веб страната кладење.мк, каде што ќе можете да ги погледнете сите предлог анализи, предлог типови, предлог тикети и така натаму. Ајде, вака, имаме два меча од Серија А. Дженова Каљари, гол-гол, и Јувентус Кремонезе, кец. Не дека би ги ставил на тикет, ама со оглед на тоа каква е понудата, мораше да се најдат на тикет. Одиме понатаму, натпревар од ФА Купот, Ливерпул, Барнсли, кец. Многу е мал коефициентот, ама сигурица. Имам уште еден мал коефициент од уште еден куп, но во Франција. Купот на Франција, Парис Сен-Жермен, Парис, кец. И последниот натпревар е од шпанска Ла Лига, Севилја, Селта. Многу тежок натпревар. Може да одиграте и да пробате прво полувреме икс, веројатно ќе добиете. Меѓутоа, се мислам дека Селта ќе тепа. Ама одиме со една посигурна варијанта и играме X2. Мал коефициент, ама многу посигурно. Ајде, вајде ќе поминеме подобро во однос на викендов. Да тргне неделава. А со ново видео се гледаме веќе утре. Ајде, убава недела.